Денес се наоѓаме во населеното место Чифлик, на пуштање на улица во должина од 450 метри. Иначе, финансиските средства се обезбедени 100% од буџетот на општина Петровец. Јас сум горд, како што се горди и жителите од населено место Чифлик, што после толку време успеваме улицата да ја асфалтираме, значи да ги решиме проблемите. Може да кажеме дека 90% од барањата на жителите од населено место Чифлик се решени. Изминатиот период во услови на коронавирус, општина Петровец во ниту еден момент не застана. Цело време имаме градежна офанзива. Во моментов од 17 населени места, општина Петровец работи во седум населени места. Во населено место Сушица градиме, реновираме културен дом. Во населено место Долно Коњари, Ражаничино, Петровец и Катланово асфалтираме улици, а некои улици ги правиме и со бекатон, со павер елементи. Во населеното место Водњаци, за целото населено место поставуваме водоводна атмосферска канализациона мрежа. Исто така за потребите на фудбалскиот клуб Ражаничино и фудбалскиот клуб Долно Коњари во тек е изградба на собликувални. Ќе продолжиме и во иднина да работиме во сите населени места, да ги подобриме условите за живот на сите жители во општина Петровец. Среќен сум што сум денеска овдека помеѓу вас. Ве поздравувам сите вас што сте дојдени овдека да оваа нашата радост да ја споделите заедно со нас. Да се заблагодарам на нашата општина со нашиот градоначалник Борче Митевски и целокупниот негов тим од општината. Им се заблагодаруваме и во мое име и во име на целото наше село. Секогаш, не само наше село, него и останатите населени места, има изградено многу работи. Он, господинот градоначалник, сега ги кажа, некои од тие работи ги кажа. Многу од други работи има направено што заради времето не можеме да ги кажеме што и како се. Му се заблагодарувам и на него и на сите присутни овде. Господ нека не чува сите нас од оваа ситуација што моментално владее во Република Македонија и во светот. Последниот пат кога бев во општина Петровец, бевме во економската зона и тогаш кажав како треба да изгледа една општина која што ја води градоначалник домаќин и градоначалник кој што работи чесно и одговорно. Денеска сум овде во селото Чифлик во општина Петровец, како што кажа и градоначалникот, и имам од Дрндар. Навистина, овде може да се види една голема разлика споредена со другите општини, која што не би требало да се гледа, но за жал во тие општини има градоначалници кои што не се така домаќини и не работат така амбициозно, чесно, како што работи општината Петровец и градоначалникот Борче Митевски. Ова навистина претставува капитален проект и за самите жители на селото Чифлик, но и за општината Петровец. Јас сум сигурен дека во деновите кои што следат ќе имаме уште вакви проекти кои што пред граѓаните ќе ги отвориме и пред македонската јавност. За граѓаните на Македонија е важно да тие ги имаат условите за живот како една европска пристојна земја, како земја кандидат за полноправно членство во Европската Унија. Така што ја стискам раката пред овие успешни луѓе и само така нека продолжат, нека работат во интерес на граѓаните и во интерес на државата, се разбира.